Ова е португалски танц, а пред Крушевчани го играат ученици од Португалија, кои првпат ги посетија Македонија и Крушево. Еразмус Плус и соработката со училиштето од Бучин е причината зошто дојдоа во Македонија. За оваа вид соработка мислам дека е многу добра. Да, најпрвин како за учениците, така исто и за наставниците, значи, размена на искуства, како се работи таму, како се работи кај нас. Го прашавме Давид Коста, директорот на училиштето од Фаро, што мисли за градот Крушево. Architectural houses, they are different from ours because our temperatures are very high compared to Krushevo. But it's a very cozy town. We traveled a lot to see Ilinden Macedonian monument. Мартиња е наставничка во Фаро и таа е португалскиот координатор. C'est fantastique pour nos élèves et pour nous, professeurs, avoir l'opportunité de connaître une autre culture, une autre éducation. Еразмус Плус не е само проект или патување. Тоа е момент кога светот станува твоја училница. Овие денови не научија дека границите постојат само на мапата, но не и во нашите срца.